Поддршка за малолетничката од Приштина, жртва на силување, и порака да се крене гласот против насилството врз жените и децата, кое е присутно и во нашата земја, упатија учесниците на вчерашниот марш во Тетово, организиран од неколку граѓански здруженија. Истиот започна на градскиот плоштад и заврши пред зградата на Основниот суд, каде беа оставени транспарентите, преку кои порачаа дека ваквите дела треба строго да се казнуваат. Значи, оваа иницијатива е поттикната да го поддржуваме и да го сочувствуваме тоа што се случуваше во Приштина и да го кренеме гласот дека и тука во Тетово постои насилство и тоа на секаков вид на насилство. А ние сме тука како женски центар да ги поддржиме и да им даваме бесплатни услуги на психолошко советување, поддршка од социјален работник и кариерно советување. При тоа придружба, додека го денонцираат насилството во институции, надлежните институции. Значи, целта што почнуваме од плоштад до суд е тоа да им кажеме дека законите постојат, но тие закони треба да се аплицираат и стварно да се зема во предвид дека педофилите и насилниците строго треба да се казнуваат.